Дури и оние помладите добро знаат кои беа Citroen DS, CX и сличните авангардни модели на француската марка која својот имиџ го изгради токму на нив. Затоа и сега со право го поставуваме прашањето дали со новиот број 8 ќе се врати на своите исконски корени. Одговорот лежи скриен длабоко во технологиите на моделот, кој дизајнерски е токму таков како што треба да биде, чуден, на граница на прифатливост. По дефиницијата на Французите е кросовер купе за сите други лимузини во лифтбек издание со визуелно нагласени стилски детали. Димензиите се на ниво на премиум лимузините од горната средна класа, а дизајнот на интериерот е футуристички инспириран. Втемелен на 400 волтни електрична архитектура, DS број 8 ќе се нуди во три верзии. Основната има 230 коњски сили и батерии доволни за 572 километри пат. Верзијата Long Range има малку посилен мотор и поголеми батерии кои овозможуваат автономија од дури 750 километри. Топ моделот пак може да се пофали со два електромотора со 350 коњи, кои ќе го забрзаат до 100 километри на час за 5,4 секунди. Заради турбуленциите на пазарот, можно е во иднина да се појават и хибридни верзии. Сериското производство, планирано да се одвива во Италија, ќе започне за некој месец, а во продажба ќе се најде на лето. За сега е позната цената само на средниот модел, околу 65.000 евра.